5 деца само од почеток на годинава се обиделе да се самоубијат поради страв, вознемиреност и гнев. 3 вакви обиди имало и минатата година. Малолетниците помош побарале преку линијата Алба Бушевко на првата детска амбасада Мејеши, чиј извештај бележи пораст на нарушеното ментално здравје кај децата. Со сите можни последици со кои се среќаваат децата, но најмногу што загрижува е лани имавме 3 обиди за самоубиство или убиства за самоубиство, каде што ги решихме позитивно, кој едната со брзите интервентни тимови на Центар социјална работа и МВР, полицијата, успеавме да спасиме еден детски живот. Двата успешно со нашите оператори. А оваа година бројките говорат дека дојавите се зголемени само за првото тромесечие на 5 случаи плюс. Помош лани побарале на 200 деца, најчесто машки и на возраст помеѓу 7 и 9 години. На менталното здравје кај децата најмногу влијаат нарушените односи помеѓу родителите, булингот и тензиите со наставниците во училиште. Потребно е да се направат протоколи како институциите, стручните служби, родителите да постапуваат кога децата имаат самоубиствени мисли или обид. Е многу важно да се направат такви протоколи, немаше одзив од институциите. И ако се случи трагедија, ако не преземат ништо, тие ќе бидат и соучесници на такво нешто. Од Мејеши апелираат да не се занемарува менталното здравје кај децата, како еден од најголемите предизвици на современото време. Покрај системска поддршка, потребни се и стручни кадри во училиштата. Деспина Тодоровска, Сител телевизија.